Нема теорија министер за внатрешни работи да биде албанец. Немам ништо против човекот, али тој не ја води дипломатијата за Македонија. Сака да не убеди дека е за Македонија. Тоа е мало, многу потешко. Навива за другата држава, не е навива за Македонија. Без разлика што живее у Македонија, работи за интересите на друга држава. Молим? За која држава? Па за Албанија, он е албанец и за Албанија, за голема Албанија. Можам слободно да кажам и можете да ме цитирате и можам да ви покажам лицето, пошто јас не се скријам кој сум и што сум. Се работи за политиката, за уништување на македонскиот народ, за битието, за корените, за све, се што е највредниште на свето, сега да го дадат, да не го продадат, не го даваат. А зашто, они самите си знаат. Па не може, не. Како што гледам, ситуацијата е тешко, од Бугарија тешко. Треба две страни да се договорат. Овде не гледам договор. Не се. Па протестирам проди ова што го продават македонскиот идентитет и јазик, историја, све продават. А Зоев, најголемиот велепредавник во историјата на македонскиот народ и целата и владата што го поддржува. За да падне ова влада и да се оди господинот Зоран Заев, бидејќи направи толкава штета на македонскиот народ, на својот народ направи катастрофална штета, што ќе треба многу години доека да се опорави. И само со вакви протести пред Министерството за внатрешни работи, пред влада и во сите градови на Македонија, само така може, а поготово ако има на пролет кој ќе се буди ова избори, најверојатно треба да има и народот македонски треба да се спои и да го остави со нула класови, со нула македонци. А ако сака, од другите нека гласаат кој како сака, али сакам македонците да се обединат, за да може тие да си ја водат државата, а не да ја водат 20 претеници албанци, тие ја водат државата. Тоа е срамото за македонскиот народ.